Здраво, епа на Кике денес е роден ден. Океј, не денес, туку за точно 5 минути од сега. Има неки фаци кои што сметаат дека роден денот почиње од кога ќе се разбудиш со бајлеа, некој ќе помине 12 сат, али јас не сум од тие фаци, а не сум ни никаква фаца, уствари јас ова го правам затоа што Кике обожава да ѝ биде честитан роден денот у денот, па као можда стопати. Може да стопати. Затоа денеска мојот роденденски поклон ќе биде честитање роден ден на Кике. Стопати. Мислам, денеска е вчера за тебе, може да завчера. Али слободно можете у коментари да ја честитате и вие роден ден, затоа што за ден, два, тука негде кога се близко, уште се важи. Немојте да мислите дека сум кретен и дека не сум ни купил поклон, јас со поклонот више се обезбедив. Овој е поклонот на Кике од мене за нејзиниот роден ден и за нејзината дипломска и за уште нешто не ми текнува што беше валјда нова година, ама знам дека овој поклон вклучуваше укупно три поклони за три пригоди и се понадав дека и за годишниот ќе можам да се извадам со ова, ама изгледа е тнк работа. Така да поклонот ми е решен стварде, не мислите дека сум шупак дека не купувам поклони. Но вистинскиот поклон е дека ја денеска уште уште многу малце време имам, идам да ја честитам сега за прв пат роден ден на Кике и у текот на целото видео уште 99 пати. Сега ќе идеме за прв пат да ја честитаме со торта ба која што. Фак, немам торта. Немам торта. Немам ни торта. Мојот поклон е завршен. Ова е боле поклон сега. Стоп пас. Ајде да видиме колку ни е растурена собата, Кике. Здраво, среќен роден ден за прв пат денес. Фала! За прв пат. За прв пат? Да. Добро. Па, тоа се. Па не знам, среќен роден ден. Фала! Еве ви футич, како си честитаме роден ден. Среќен роден ден и срекни празници, берикетни за многу, многу. Христос се, знаеш ли дека Христос се роди? Вистина се роди. Билето ми каже. Среќен роден, Христина се роди. Леле пица! Сега ја правиш? Да? Да. Окей. Дефинитивно родендените на Кике поише ми се свигаат од моите родендени и било какви мои пригоди затоа што Кике екшели части за незините пригоди. Капани. Историја на части јас јадам и пијам. И ми е убаво. Така да Кике, среќен роден ден! Фала! Куку? Што? Купи? Што? А? Шо? Што? Не знам, некој шум и прошуми на левото го. Слишам кај шумат шумит. Само знаете дека Боджак Хорсмен е најдобрата серија што постои во светот. Кике! Да. Среќен роден ден, Кике! Среќен роден ден, Кике! Почнаа првите телефонски честитки. Хала. Сега ќе треба да почекаме сите да поминат, зашто е неколку колку среќни роден ден. Ама јади ме? Да. Кике, среќен роден ден. Кике, кој да му друг ти честита? Мама. Ајде еден роденденски заслед за Кике Цветче на Инстаграм, за да ги гледате овие сторија кај неја на сторија, некај мене у видео. Реално во Кике, сме. Кике. Молим. Среќен роден ден. Кике. Среќен роден ден. Е, више друг сме кај заследување, веве барем и мене заследете ме на Инстаграм. Yeah. Пошто да ги гледате овие сторија први. Не пропуштајте само во стори секцијата на Бит Иван Ајнштајн. Кике? Кике? Среќен роден ден. Фала? Се важи така? Да. Кике? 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 Заспа, Кике? Кике, 21 сат има. Кике! Среќен роден ден, Кике! Дай пет. Ке си легнуваш? Шо? Дали си сигурна дека сааш твојот роден ден да го потрошиш во спијање? Да! Ме, Кике, ајде да се дружиме роден ден тие. Ајде. Знам што можеме да правиме. Нема да речеш да работим. Што? Среќен роден ден, Кике! Дај попуштам за роден ден. Не има да те тепам ферон сквер. Фери квадратеста. Епа Кике, ова е Пинтерест, така? Така? Помогни ми те, молам, Пинтерест е ова? Да. Епа Кике, среќен роден ден. Ама реков не сакам да ми попушташ. А ова е... Не! Сега за... Среќен роден ден! Тука требаше да утниш кај шо ја утнав погрешка, пошо видов тако и не прочитав дека не е бе... А знае дека е тако бел, имам јаден, но тако бел, зошто? Чеке ме размислувам. А, да, извини. Па... Туф време ти истеш. Еее, елджи бе, да бе, како лижи гас. Епа Кике, среќен роден ден! Фау!
Кике, какаш? Да. Среќен роденден. Фала! Среќен роденден. Како си задоволна од роденденското какање? Не многу. Оф, ајде, ке има... ке има уште една... Доволно ми е уште една шанса да се докажам. Епа, ај среќен роденден. Ке и честитам на Инстаграм, се треба да и честитам на ТикТок. Не дека имам некоја многу голема желба да и честитам на ТикТок. Ова само го правам за да покажам колку на ТикТокерите ме полесно него на јутуберите. Имаш стап, ака... Ете сме во ТикТок. Знаеш дека во ТикТоков разлепшава, бе? Не тупи, бе, не сум ја волку мазен у фац. Која разлика, човече? Не! Тоа ја сум бил факбој на ТикТок. Не ми се веруе, педер. Кике, ТикТок од разлепшава. Да? Затоа сите ТикТокери се поубави од сите јутубери. Да? Како го открито? Ова веќе не ваше, ова веќе за мене нема смисла. Чао. Дојди. Опа. Иди на ТикТок, види се. Добро. Толку? Гледи се тука се. О, да. Види колку е оваква шминкана ова. Мене фейкери, ја мислев јутуберите се фейкери, човече. Иначе Кике нема врска шо ќе снимам, така да сега ќе слушаме прв пат. Три, колко? Два, еден. Па не се ни гледам. Не се гледам, педар. Не се гледам на ебениот ТикТок. Кај сум ја? Објасни ми. Еве ми ги рацете толку. Јас сум битна. Сега веќе го знае звукот, така да јеми га ќе мора да глумиме дека... Кике, никогаш иначе го нема слушното овој звук предходно. Сега за прв пат во неизиниот животен кариера ќе ја изненадам со снимање на следниот ТикТок шахмат чат пат. Тейк ту, овој пат да се гледам ако може. Кај треба да застам? Овде. Сега тука се кријам, не идам надвор од врата. Ова беше катастрофална. Ако не се огледале ТикТоков до сега, заследете ме на ТикТок и гледайте го и идете да ми коментирате на овој ТикТок. За колку срекни нореден се важи ова? Два. Три. Четири. Пет. И предходното? Уже пет. 10. Хепи брде да бројам ова. Ра-та-та-та. Леле, 2.5 са бајле. Ама ра-та-та-та. Ра-та-та-та. Ова е ретардирана, педер. О мај гад. Следете ме на ТикТок и следете ја Кике Цетче на ТикТок. Јас, јас не спомнам. Еве ти, ајде, еве ти го оваквото. Јас се чувствувам срекна, јас бев спомнат и мој ТикТок беше спомнат за следете не на ТикТок. Леле, борете. Ај, помош ова, Fireworks, вака, ставам ли се? Не, ставам. Вака се прави еден ТикТок. Ние старците што не разбираме што е ТикТок, вака правиме ТикТоци. Како ТикТокерите снимат видеа? Го избираш најретардираниот ковер што може да постои, најретардираниот треба да е овој. Пишу ваш, коментирајте тоа и тоа за некако да собираш лично ТикТок видеото, пошто така ТикТокерите работат. И онда кидеш пост. И чекаш коментари. Кике ке си легнуе и по тоа ја заклучувам дека Кике мене цело време ме лажела колку она се возбудува за својот роден ден, затоа што реално да се возбудуваше за својот роден ден, немаше она да си легнуе. Не сери бе! Не го лажи народов! Ама, Кике, среќен роден ден! Јас се верит, многу сакам да ми честита за вака роден ден. Погласно кажи. Ама јас сум мало дите, како да го кажам погласно, значи. Пошто јас така ги замарам сите им честитам роден ден по 100 пати, ама ја не честитам буквално 100 пати. Честитам до кај 99. Кома 9. Да устари ова е некој вид на одмазда за тоа што мене кога ми е роден ден, јас многу ме мрзи да го честитам да го славам мојот роден ден и такви ствари, али Кике не одбива да ми го слави роден денот со тоа што буквално ми честита 100 пати, така да сега пуши куру. Ма јас уживам во ова, ти си смотан. Ајде, среќен роден ден до кревет. Зај, ке честиташ роден ден, ама јади. Како не ти е жешко, жено? Хладничко е надвор. Да, внатре не е ладно. На детето ке му достори, мора да бидам јас облечена. За да му пренесам топлина на детето. Зај, ако на мајка ти е ладно, облечи джемпер. Ама па стварно треба да облечи джемпер, Кике, ладно. Кике, ајте замолам нешо. Ај доби од тоа менструацијата малце некако ко многу да имаш во тебе. Е, ајде да ја.
ја тоа сакам, не го одлучувам јас, Боже Господе. Боже Господе го одлучува. Да, кажи тоа, мургирај горе. Чекај да проверим. Што, дека си легнувам? Уште во 3 саат? 3 саат јас никогаш не си легнувам, тоа е срамота. Тоа премногу време ќе спирам. Значи, еве ти едно од родителските желби. Си легнувам рано, си легнувам заедно со тебе. Ама не е рано, разбери се. Постои тоа, бабите пижами што ми купи Кике ми се за перење. И види што си најдов да носам, педер. Дали оваа пижама ви е позната од негде? Пишете ми во коментари, ве молам. Тој што ќе ми пише во коментари од каде му е позната оваа пижама, ако му е позната, ќе добија на коментарот срце и ќе му реплајнам да. Добра ног, Зај. Добра ног, Маче. Добра ног, Кике. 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 Абе, шо ти е? Среќен роден ден. Кога сеница си да ти јавам? И са бајли ке станам и ке видам во бирутка. Нормално ке ќе заспака одма. Јас сум тука саглен на Netflix. Веќе 40 минути. Бирекоф ја не сум навикнат да легнувам волко рано. Мало не ја мразете. Ке? Види, жал ми е, ама нема да стигнам да си ги искажам сите 100 пати. Среќен роден ден, така да мора сега јеби га. Кике! Кике! Јас и Зај имаме да ти кажеме нешто. Кике! Кике? Кике! Будна си? Нема земјотрес. Шо? Нема ништо. Овакво... Среќен роден ден. Ало. Озбилно, нема кјутек да е? Шо кјутек, она нема ни да памти дека се десило ова. Јеви га, тоа е животот. Кике, Кике. Среќен роден ден, Кике. Ајде станува и треба да славиш роден ден. Така ќе славиш роден ден 5 минутки помалку. Кике, станува да славиш роден ден! И ми е прните тоа. Ха-ха-ха, сериозно? О мајгад. Абе, затвори прозор! Станувај, Кике, денот е прекрасен, те чека роден ден! Абе, затвори прозор, студи! Окей, добро, уште само 1 сат. Спиеме. Yes. Мести там аларм во 9. Иван, што? Кике на роден ден на Кике. О, ми се мажи? Да. Окей. Дите. Дите. Бите. Битер. Иван. Не спием я, срата спием. Анде роден ден ми. Среќен роден ден. Станувај се. Да видам очи, да видам. Оп, лево око, десно око. Не гледам очи. Кај се очите? Кај се очите? Зај, добро имаш очите. Станувај. Ајде. Кике, среќен роден ден, Кике! Фало. Добро утро. Добро утро. Кике, пошто обожаваш да честиш за роден ден, молим те, почести перење на кола. Ако не е проблем. Кике, за роден ден, части возење. Среќен роден ден, Кике. Фала. Частам возење. Па сега ти ја возам! Кике, ти тука ќе славиш роден ден? Е па среќен роден ден! Торта? Торта. Смееме да дзирнеме каква торта ќе правиш? Следите ме на Инстаграм за да видите слики. А, добро, нема врска, друга ќе ти кажа. Земи со... вакво, земи со 20 парчиња. Ако имаш 30 луѓе, ќе сечеме потенки. Потенки? Да. Среќен роден ден, Кике! Исперија колата, знам дека ме слуша. Знам дека се слуша. Не, шо? Исперија колата, Кике! Колата... Јас тебе тегалам. Среќен роден ден. Кике! Кике! Работиш? Работиш? Да. Среќен роден ден! Ајде сега работи таму па... Wow!
What the fuck? Ide me da jade me, kike sreken roden den, kike sreken roden den den den. Se zakazne za to što me napuštaš na sred ručak, jadi Ruska. Ruska! Otvori! Sreken roden den. Sreken roden den. Sreken roden den, kike! Alles Gute zum Geburtstag. Sveken roden den. Sveke, iznenadam Kike so najziniot omilen pijalak. Perveks. Perveks. O, za vozrasni. Kako to za vozrasni nismo, retičinja? Perveks otke ne ubije nas. Napravim berbat. Ike, imam iznenaduvanje za tvojot roden den. Imam iznenaduvanje za tvojot roden den. Fairbanks. Tvoje to omiljeno. Ajde, ako se pije, neka se pije. Živjeli. Majmueo. Zamerak, mnogo je ubao, znači nema bolje pijalog od Fairbanks, čoveče. Ja si ga mogu da ubao. Ti se sviđa? Pa mislim, neka se... Ne, ne, pati se, ja da se razredi, nema smisla. Na što ti ličam ja? Zek? Kike? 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 Ne možem. Ne? Kaži. Abe, zaborim da ti kažem nešto. Sreken roden den! Hvala! Ja otpušta to drava, tako ide. Bih me malo kovo šoping? Sreken roden den, Kike! Pa reći čestita diplomska, be! Čestita diplomska, Kike. Sreken roden den. Sreken roden den! Hvala, ajde svega naredi gelištata za poklon. Ejte, ne, ja za poklon ovo pravam. Ti priredujem raboti što sakaš da gi praviš i znam neko obožavaš da gi praviš. Sreken roden den! Prekrasno. Ja bedar zaspav i svega saat te 8:30 večer. Не съм тия човек, за да ме остиш без работа, малце так. Малце, малце, отмърта ми да си му шаси! Срекен роден ден! Фала! Я се разбуди. Добре утро, добър ден! Животът е дрен. Не знам. Ти го преспа моят роден ден. Да. Капай нито. Бумаш! Това е нашия живот сега. Ууу, ребеса, не мора сега баш по цел ден да го снимам. Значи мучко смрден цел роден ден ми го преспа. Ти бе планираш да стануваш? Цел роден ден ми го преспа. Да бе, цел роден ден ти го ресам. Кога са? 9:30. Кике! Срекен роден ден! Е да бе! Ова не ти се важи. Кай се сите ти изгубени срекен роден ден додека спиеше? Шо сама треба да си честитам? Па Кике срекен роден ден. Фала! Што прави Кике тука? Јаболк. Ти ли си таа што ги прави јаболките во светот? Ау, ладно, ау, забите. Срекен роден ден! Си ја викаш Кике на гости на твојот компјутер. To spend some family quality time together. Срекен роден ден, Кике. Како се правеше? Вейп, неш! Тоа е, ние сме старци и уште ги гледаме олдскулериците на Ютуб. Кике пак ќе заврши денот. О, Кике, Кике. Кике не е ни достапна за муавет. Епа срекен роден ден! Види ти ако сакаш можеш до крајов на вечерба да ми честиташ. Да, ама не е фер така, почнав од 12, треба да завршам од 12. Кој нема да знае? Јас стварно немам поима колку пати кажав срекен роден ден на Кике и ако реков дека ќе кажам 100 пати, прекинав да бројам после 15-тиот срекен роден ден си ги запишав и прекинав да ги запишувам пошто ме здомрзе, али во секој случај мислам дека ако нема навистина 100 пати кажано срекен роден ден, сега ги направиме да бидат 100 пати за тоа што може би имам некоја помош од некаде. На TikTok пишав, коментирајте срек... Добро. Коментирајте срекен роден ден Кике, за да ви имам моје видео. И очито едно 320 души сакале да ги има во моје видео. Така да, ова се важат као моји честитки. Ако не сум стигнал до 100, сега ќе додадам уште само 320 честитки. Епа Кике, срекен роден ден.
благодарам тиктокери на поддршката. Ало ми педери шо гледате видео, се надам дека Кике стварно е срекен роден денот и валјда усети како е да ва кажуваш 100 пати срекен роден ден на некој во исти ден. Йо-йо. Сова мисля дека ќе докажам дека не треба да се кажува 100 пати срекен роден ден, ама изгледа и докажав дека... дека можам да го направам тоа. Ајде, Иван. Добро, среќен роден. Ај што гледате видео, пишете у коментари Кике среќен роден ден, затоа што кога е објавено видеово, уште се важи да ја честитате. Пишете среќен роден ден и ако имате некои допонски честитки, слободно пишете ги, ја ќе ги пренесам. Уствари, она ќе отвори коментарите и сама ќе си ги чита. Оставете лайк на видеово за да ја биде уште посреќен роден денот на Кике и ако видеово собере 2000 лайкови, правиме среќен роден ден Кике. Не, туку ќе ти купам уште еден поклон. По иста цена. Субскрајбите ми се на каналот. Кристина. И да не следите на свите социјални мрежици. Појави, така, така, се појави, овде се. Гледам за брзо педери, чао. Чекај, не, сакав да кажам дека ако некого сакате, треба да му честитате по 100 пати на ден роден ден. Чао. 100 пати на роден ден. Народен. Народен фронт? 58. Кој живе там? Киге, не ти е веќе роден ден. Епа, среќен роден ден.